kaži i napravi nešto dobro za Makedoniju. На 27. декември 2018-та училиштето Саба одржа предновогодишно хуманитарен настан. Целиот настан беше организиран од учениците кои учат во училиштето Саба во Скопје. Покрај театарската представа «Ние сме професори», во која учениците ги глумаа професорите и часовите во Саба. На настанот имаше и балетски точки, музички изведби, цртање. Во деновите пред настанот, учениците изработуваа и новогодишни украси, честитки производи, кои беа изложени и се продаваа на базар во склоп на хуманитарниот новогодишен настан. Со собраните средства од продажбата на влезници и продажбата на производите на базарот, беа купени храна и средства за хигиена, кои беа донирани кај две социјално загрозени семејства. Во текот на изминатите 10 години, Училиштето Саба им организирано повеќе хуманитарни настани, преку кои им се помогнало на многу семејства и на многу деца. Најпрво да ми се заблагодарам што дојдовте и што не поддржавте на овој новогодишен хуманитарен настан, организиран од учениците и професорите од Училиштето Саба. Во изминативе 11 години од основањето на Саба па до денес сме организирале повеќе од 10 вакви хуманитарни активности и навистина ми е мило што учениците и професорите секогаш несебично се вклучуваат во сите активности со цел да им помогнеме на оние кои што им е најмногу потребно и да им донираме, да им дадеме донации. Затоа, многу години сме, во изминатите неколку години, сме донирале кај деца, деца без родители, деца со посебни потреби, деца со оштетен вид и неколку социјално загрозени семејства, како и оваа година. Затоа, сега сакам да им честитам на сите ученици кои што и оваа година се вклучија во организацијата на овој настан. 23 ученици беа вклучени како актери во представата. 20 ученици учествуваа во изработката на производите за хуманитарниот базар. 7 ученици беа дел од компјутерската обработка и техничка поддршка. 8 ученици помагаа со реквизитите на сцена. Имаме и водител, наратор, фотограф, сниматели, пејачи, уметници, како и 13 ученици кои утре ќе ги посетат двете семејства и ќе им однесат производи кои што ќе ги купат со парите собрани на денешниот настан. Сите 95 ученици кои што оваа учебна година учат во Саба беа активно вклучени во организацијата на овој настан. Затоа ве молам уште еднаш да ги поздравиме, бидејќи на вистина беа одлични. Тие сепак се ученици аматери, но на вистина денеска изгледа како вистински професионалци. Сега да ги пофалиме најдобрите. Ова 2018 година беше уште една успешна година за училиштето Саба. Меѓу многуте активности и проекти кои што сме ги организирале во текот нова учебна година, не можам да стигнам да ги набрам сите, затоа ќе ги кажам само тие кои што беа прво наградени. Учениците Коста Георгиевски, Миша Ангеловски, Александар Тодов, Андрис Азовски, Клементина Ковенцелиева со професорите по информатика Зоран Крсевски, Сашко Соколов, победија на предизвикот за млади истражувачи со нивниот проект систем за детекција на гасови. Проектот беше награден од Фондот за иновации. Ве молам да ги поздравите. Бенджамин Джаферовски, Елена Божиновска, Виктор Јовановски, Кристина Божиновски, Диана Дамчевска со професорката по право Кристина Таневска победија на надпреварот за социјално предприемништво со нивната идеја за отворање на дневен центар за деца со посебни образовни потреби. Проектот беше награден од УНИЦЕФ. Во ноември оваа година во Будимпешта се одржа фестивал на млади пејачи дебитанти од сите европски држави. Во конкуренција од 40 млади пејачи од цела Европа, нашиот пејач, ученикот Омар Џаферовски, го освои првото место. Макла пак ме покрива, мириса на неволја, ноќва сум ти така сам. Улици накиснати, прозорци расплакани, каде ли си, бар да знам.
pod nebo nek se spuštat i gromovi na duša, samo da ti slušam glas. Priznavam pred svetot, kjego mi nam vekot, da te najdam nadi nas. Ne možam po tebe da ozdravam, se ta ljubav dur sum živ, na tebe ja potrošiv. Sveto moj, minus tebe vonego, ona što ke ostane, malku je. Nebo nek se spuštat i gromovi na duša, samo da ti slušnam glas. Priznavam pred svetot, kjego mi nam vekot, da te najdam radi nas. Ne možam po tebe da ozdravam, se ta ljubav dur sum živ, na tebe ja potrošiv. Svetot moj, minus tebe vonego, ona što ke ostane, malku je. Malku je. На светското балетско првенство кое оваа година се одржа во Келн, Германија, нашата балерина, ученичката Елена Божиновска, го освои првото место. Што учениците најмногу го чекаат, да ги наградиме најдобрите ученици од првото полугодие од оваа учебна година. Најдобар ученик во прва година од првото полугодие од оваа учебна година е Марија Димеска. Најдобар ученик од втора година, насока информатика, Панче Финдачки. Овели Панче, честито. Најдобар ученик од трета година, исто така насока информатика, Александар Тодов.
и најдобар ученик од четврта година, насока бизнис, нашата балерина Елена Божиновска. И остануваат уште три награди за најдобрите вечерва. Најдобра машка улога во представата «Ние сме професори» за ученикот Виктор Јовановски. Ученичката Магдалена Јакимовска. Само да ви кажам дека ученичката Магдалена и Виктор Јовановски беа дел и од оние кои што пешуваа самата оваа представа. Па, добро бе, Викторе, тоа ти изгубена бе. Кај неге, дете да се успие. Дај некој за мисто мора да се организирам. Не ме интересира што ти се случило пред да дојдеш. Чекам, а мога да бъде сега? Да, да, мога. Добро утро, извини аз. Да, извини, преди тебе да се разлезе за тата. А тоба што ме чекаш, ме не мислиш да ще стат за вајде с тим изина вајде. Добро. Како ще се разправа, ако се разправа? Я се разправа. Да, ти е от доктора. Да, я не мога. Ти, се слуша ли шудори? Кај каз не можете пешки да, ај за бери. Еее, кога тоа ляпто посотрчен.
не се сада. Ово ше ќе ти кажам, не сме посетни на што ти не нема да не може да не може. Поскоро време на кога да го разно приедеме. Што? Чите? Кажете да ја ајде да не зачаваме чите там, на те пари. Сега сте свободни на плата за газа. Е, какво вам е чуде на те? Нема да сме почне чувство по ако се јадат. Некои се се учи на босо, другите не са почнаваат со интересуване на колега, а трети са обстата на лека за годите. Тешла на професорка на слови ученици. Хуманитарниот базар за ученичката Есма Танасова. Ви благодарам уште еднаш што дојдовте и што не поддржавте во овој хуманитарен настан. Се надавам дека ќе не поддржувате и во нашите идни активности. Се поканувам на едно заедничко коктел дружење на кое ќе имате можност да го посетите и хуманитарниот базар на новогодишни изработки кои што се изработени од нашите ученици. Ви посакувам за крај среќна и успешна 2019 година и убави Божикни празници. Кажи и направи нешто добро за Македонија.